Кога има хумани луѓе, се плашиш помалку и знаеш дека не си сам. Ова е една кратка изјава од наша корисничка на самиот проект. Благодарение на проектот за подобрување на социјалните услуги, Општинска организација Црвен крст на Крива Паланка, со поддршка од Општина Крива Паланка, Министерството за труд и социјална политика и Светска банка, веќе ја спроведува активноста за помош и нега во домот. Нашата главна цел пред се е унапредување на квалитетот на старите, осамени и изнемоштени лица кои што имаат над 65 годишна возраст на територијата на нашата општина. За спроведување на активностите извршивме селекција и обука на 20 негователки кои што се стекнаа со сертификат за извршување на социјалната услуга за помош и нега во домот. Нашата целна група се 40 корисници на социјалната услуга помош и нега во домот за остварување на основните и инструменталните активности од животот. Овој проект за нас има големо значење, бидејќи благодарение на услугите кои што ги даваме, можеме многу да допринесеме таму каде што е најпотребно, бидејќи секој од нас заслужува еден добар, убав и достоинствен живот. За крај, имам уште една кратка изјава од наша корисничка на проектот. Ако не дојдете, немам со кого да прозборам. Вие сте единствените кои што влегувате во мојот дом. Ви благодарам.